Директорот на Радовишки Бучим Николајчо Николов со донација за кочанското училиште Раде Кратовче. 18 ПВЦ врати во долните тоалети и 12 чешми на механизам. Јас пред телевизиите сакам, еве, лично да се заблагодарам и да продолжи така соработката. Вкупната донација е во висина од 2500 евра. Но денеска видовме дека тоа не е завршено и ветуваме дека ќе заедно со директорката, заедно со градоначалникот ќе смогнеме сила да тоа го завршиме и да го предадеме објектот во една целосно исправна состојба. Донацијата во Кочани е уште една потврда за општествената одговорност на раководството на Бучим. Покажа дека не е само вреден како економски, како работник, како директор, како стопанственик, не е вреден само како научен работник, туку е вреден и мошне ценет и како хуманист. Повод за донацијата е малку познатиот факт дека токму во Раде Кратовче ученик бил и Николајче Николов.